Добро вечер, драги мои. Убаво празнично расположение владее во нашето студио вечерва. Се надевам дека сте ги уплатиле своите седум среќни броеви и сте дел од ова наше најново лото извлекување. Знаете дека играта за седумка вредна 10 милиони динари, сума гарантирана од Државна лотарија, а доколку сте се вклучиле во играта Џокер, во тој случај можеби токму вечерва ќе имате таа среќа да освоите и нашата Џокер премија. Но ајде да започнеме со ред. Најпрво да ги поздравиме трите прекрасни дами кои што ми прават друштво оваа вечер. Добро вечер за вас. Господја Елена Стојмановска Тортевска е вечерва во улога на претседател. Дали е се подготвено, Елена? Така, добро вечер, Маријана, добро вечер, наши почитувани лото и џокер играчи, наши гледачи. Она што останува е да ве известиме дека се е подготвено и може да започне и ова наше излекување. Така, започнуваме. Подгответе се и вие каде и да сте во овој миг. Ајде сите заеднички да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 91-во коло е 2 838 150 денари. Има одиграно 94 605 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1 419 075 денари и, како што кажав на самата најава, нашата седумка вечерва изнесува 10 милиони денари. Се е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Драги наши лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, извлекувањето може да започне. Го имаме првиот број, тоа е бројот 33. Првиот лото број е бројот 33. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 17. Го извлековме бројот 17, 33 и 17. На ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 4. Заокружете го бројот 4. Продолжуваме со четвртиот лото број. Следниот извлечен број е бројот 25. Заокружете го бројот 25. Овој број ни носи над 50 четворки. Одиме понатаму, на ред е следниот број. Следниот извлечен број е бројот 36. Го извлековме бројот 36. Многу добивки со четири погодоци, сега за сега шест петки. Ова е шестиот број, тоа е бројот 22. Го извлековме бројот 22. Овој број ни донесе многу добивки со пет и четири погодоци. Сѐ уште немаме шестка. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Да видиме кој ќе биде последниот извлечен број и што ќе ни донесе истиот. Заокружете го бројот 16. Седмиот број е бројот 16 и овој број ни носи една шестка, вредна над 340.000 денари, многу добивки со пет и со четири погодоци. Честитки до овој среќен добитник. Ова е среќната комбинација. 33, 17, 4, 25, 36, 22 и бројот 16. Значи, запишете. 4, 16, 17, 22, 25, 33 и бројот 36. Оваа добитна лото комбинација вечерва ни донесе што? Ајде да го проследиме неофицијалниот извештај. Една шестка со вредност од 340.673 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со пет погодоци имаме 63 добивки со вредност од 3605 денари и со четири погодоци имаме 945 добивки со вредност од 300 денари. Но погледнете, во следното коло ќе играте за седумка вредна над 10 милиони денари. Тоа значи дека фондот за седумка ќе се зголемува од коло во коло. Веќе во следното ве очекува седумка вредна над 10 милиони денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, една шестка, многу петки, многу четворки. На останатите, ете, кои што не се најдоа на нашата среќна лото листа, ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Пред да продолжиме со втората игра Џокер, ќе ве прошетаме малку до Битола, да го проследиме прилогот кој што го направија нашите колеги токму од Битола. Да дознаеме колку македонскиот актер Огнен Дранговски игра игри на среќа, верува во игрите на среќа, што ќе каже за нашата игра Лото 7, но и за Инстант Лозо Доме сладок дома. Глумците играат лото или гребат Инстант лоз. Оваа идеја ни дојде на случајна средба со актерот од Битолскиот народен театар Огнен Дранговски. И двајцата бевме согласни дека среќа има на сцената, не само на матичната тука во Битола, туку и на лондонската, на Глоб театарот. А дали има среќа со бројките на Лото 7 го прашавме. Да, Лото сега уплаќав кога беше ова голема добивката, па имав некои бројки и ги уплаќав на секое, да речем, две-три комбинации, така колку да си ја исчешам крастата, што велат во Битола. Како одлучува кои бројки ќе ги одбере во лото комбинациите? Па е комбинација од значајни бројки, некоја од фамилијата, не знам, родендени, година на раѓање, такви некоја комбинација која е мене, само мене лично би значи, инаку нема никаква врска со До сега нека добивка? Еднаш четворка можеби. На популарност добива најдомаќинскиот лоз Доме сладок доме, па го прашавме дали сака да му падне стан. Да, зошто да не? И логично, следното прашање, ќе се отсели од Битола или ќе го издава? Зависи кај е. Оти и тоа многу е важно кај е. Не верува во среќа, вели повеќе е случајност, но Не се работи за среќа и за бројки, туку колку и во мојата работа, туку колку ќе се потрудиш и колку ќе си упорен во нештото. Значи дека упорноста е исплатлива. Ете така, ќе посакам среќа на Огнен во понатамошното играње. Можеби ќе си освои седумка на лото или пак можеби ќе стане добитник на некоја примамлива премија од Инстант лотаријата. Кога сме кај инстантите, сакам само да ве потсетам на нашите премии од нашите инстант лозови. Значи, со инстант лозот Урбан Стил можете да си освоите електричен мотор. Тука ни е инстант лозот Фрути, кој што ви дава шанса да освоите 400.000 денари. Со инстант лозот Диамант можете да освоите 300.000 денари. Знаете дека со инстант лозот Доме сладок доме можете да освоите стан во Скопје. Тука ни е инстант лозот Макси Златна рипка, кој ви нуди добивка до 1 милион денари. Исто така 1 милион денари можете да освоите и со инстант лозот Остров на скриеното богатство. Па тркнете до најблиското продажно место на Државна лотарија и предизвикајте ја среќата токму со Инстант лотаријата. Е, сега пополека стигнавме до втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни и следете не до самиот крај. Сѐ е подготвено за Џокерот, но пред да ги извлечеме броевите, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното коло е 505.320 денари. Фондот на добивки е 252.660 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 4.990.000 денари. Топчињата може да паднат токму сега, извлекувањето може да започне. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Првиот број е бројот 7. Вториот број е бројот 9. Третиот број е бројот 8. Четвртиот број е бројот 5. Претпоследниот број е бројот 5. И последниот број е бројот 7. Ова е комбинацијата. 798557. 798557. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. А овие броеви ни донесоа што? Со четири погодоци имаме пет добивки со вредност од 6582 денари. Со три погодоци имаме 24 добивки со вредност од 1371 денар. Со два погодока имаме 313 добивки со вредност од 105 денари и со еден погодок имаме 2937 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата Џокер премија ќе изнесува над 5 милиони денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Следете не и бидете во игра секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5 телевизија. Довидување.